Бидејќи одржувањето на јавната расправа би имало смисла ако истата се одржи пред дефинирањето на било кои дополнителни партиски, пратенички или амандмани на самата комисија. Ако ние имаме јавна расправа претходно, тогаш ние ќе имаме повеќе аргументи, стручни познавања и усогласување со европски норми, наместо да усогласуваме одредени закони или да противречиме околу одредени амандмани, а потоа постфестум да имаме јавна расправа. Тука нема логика да имаме разговори или надгласувања за одредени амандмани, а после таквите амандмани да имаме јавна расправа. Затоа сметам дека има можност комисијата, доколку има политичка волја, организирањето на јавна расправа не одзема многу време, ако има политичка волја, службите во Собранието се спремни да се организира јавна расправа во следните, условно кажано, од денес 10 дена, и после таа јавна расправа на која што би учествувале стручни лица, да си продолжи работата на комисијата, а заклучоците од јавната расправа да бидат искористени за истите да се преточат во што поквалитетни, долгорочни и усогласени со европските конвенции амандмани, земајќи ги најдобрите европски практики на државите земји членки на ЕУ, бидејќи секоја земја членка има различни правила, оние практики кои што се најмногу, условно кажано, пофалени од страна на Советот на Европа или применети во државите членки на Европската Унија, да станат и практики во Република Македонија, кои што ќе можат да го подобрат актуелниот текст на Законот за државјанство. Затоа сметам дека јавната расправа треба да претходи пред надгласувањето или расправањето за било кои амандмани за кои што една или две политички партии постигнале согласност, тоа сметам дека не е доволно. Благодарам. И затоа ќе ве замолам ова да го ставите на изјаснување. Сметам дека би требало да завземеме некаков став, да видиме кој е за тоа да се одржи јавна расправа пред да се усогласат со поширок, не само собраниски, туку и општествен консензус, можните предлог амандмани, а кој смета дека некаков политички договор помеѓу една или две партии е поважен од јавна расправа на која што сите ние би имале подобар квалитет за идните амандмани. Благодарам. Благодарам.